Вечерва по втор пат почнува Мандра фестивал во Дојран. Годинешното мото е „Еден фестивал за сите генерации“. Музички имиња од Македонија и Србија ќе настапат во двата фестивалски викенда на 15 и 16 јули и вториот термин на 22 и 23 јули. Значи, продолжува традицијата. За прв пат овој фестивал беше организиран лани и ова е веќе втора година. На некој начин прераснува во фестивалска традиција и оваа година ќе се одржува два викенди по ред, односно 15 и 16, 22 и 23. На самиот фестивал ќе настапат многу наши македонски изведувачи и многу балкански звезди, како Ацо Пејовиќ, Наташа Бекфалац, Црвена јабука, од нашите Владо Јаневски, Јоце Панов и многу други, така што навистина имаме една одлична програма. Со самиот фестивал сакаме оваа традиција да продолжи, овој тренд на фестивалски град на некој начин да прерасне и да продолжи. Завршивме со Д фестивал, сега продолжуваме два викенди со Мандра фестивал, така што Дојран продолжува да има една прекрасна, на некој начин културни манифестации кои што привлекуваат и поголем број на туристи, но и стануваат поатрактивен за сите посетители и сите генерации. На почетокот на овој месец во Дојран се одржа и Д фестивал, кој собра илјадници гости од целата држава.